Разговараме со доктор Марина Тунева, долгогодишен експерт во однос на медиумите, и денешната тема е поврзана со зачестените дезинформации и пропаганда што се случува во нашата земја, не само во нашата земја, пред се и во светски рамки. Но денеска ќе зборуваме каква е состојбата во нашата држава во однос на дезинформациите и пропагандата. Така, добро рековте во ведот. Не се одлика само на нашето секојдневие и поврзани со случувањата во оваа држава, туку се нешто што го има и на глобално ниво. Меѓутоа, тоа не не амнестира од одговорноста што ја имаме сите ние како креатори на информации, како некои кои што ги консумира тие информации, како публика. Така што, она што би можела да го кажам на почетокот во врска со овој проблем е дека, за жал, на вистина постои. Може би е многу повеќе присутен на социјалните мрежи, меѓутоа ако се земе предвид колку социјалните мрежи се извор на информации и за граѓаните, и за дел од медиумите, или се почесто станува како практика, во обидот да се дојде до некоја тема за која што ќе се информира, тогаш несомнено штетите се големи. Е проблем кој што бара систематски да се адресира со меѓусекторска соработка, со одговорност и со внимание во однос на консумирањето на информациите. Искуството покажува дека дезинформациите се најчесто присутни кога станува збор за сензитивни прашања, било тие да се на политичката сцена, било да се поврзани со јавното здравје, здравство, било со некој друг вид на поголеми случувања и така натаму. Многу случувања и на глобално ниво покажаа колку лесно се шират дезинформациите и во нашата држава, и како тие со голема леснотија и забрзано се консумираат од граѓаните. Случувањата во Украина, односно војната во Украина, земјотресите кои што се случија во Турција и Сирија, и тие беа основа да се шират многу дезинформации како на глобално ниво, така и во нашата држава. Корона кризата е еден евидентен пример како се ширеа дезинформации, и тие на вистина имаа влијание, големо влијание, дури врз здравјето на населението и врз јавното здравство, и на многу друг на многу други начини имаше импликации проблемот со ширење на дезинформации. Така што она што накратко можеме да го кажеме е дека постои како проблем и внимателно треба да се фокусираме кон решавањето на тој проблем. Има бројни дебати, дискусии како тоа да се прави, меѓутоа тоа не треба да остане само како нешто што се дискутира на конференции, дебати, панел дискусии и така натаму, или да се пишува во истражување, туку реално треба да се насочиме кон справувањето со овој проблем. Така, спомнавте неколку аспекти поголеми во однос на дезинформациите, но ние бевме сведоци деновиве и на низа други дезинформации, дека млади лица починуваат од дрога, имаме секојдневни, речиси секојдневни дојави за бомби во училиштата. Па моето следно прашање е на како можат тие дезинформации да влијаат врз безбедноста на државата? Апсолутно може да влијаат, со оглед на тоа што, знаете, сега границите се флуидни, и фактот дека се почесто се користи интернетот, социјалните мрежи за пренос, за трансфер на информации, лесно некои работи може да станат закана за безбедноста во државата. Посочивте добар пример со заканите во училиштата, го присутен е тој проблем и во други држави. Не знаеме кој е креаторот, се шпекулираше околу креаторот на таквите информации и закани кои што се случуваат, меѓутоа порозни се границите, како што реков, и лесно може да стане проблем поврзан со безбедноста во државата. Проблем беше и за време на корона кризата, кога се лиферува различни информации. Проблем беше и кога се најдовме нели во ситуација да се решава проблемот со името на државата, спорот со Грција и така натаму. Значи, многу работи кои што се продуцираат како информации и во државата, или доаѓаат од надвор, креирани од одредени групации и центри, центри на моќ, групи со некаков интерес, веќе практично создаваат околности во кои што јавноста е збунета,
момента и не знае како да постапува. Луѓето се плашат од конфликт, се плашат дека може да се случи нешто што навистина ќе ја наруши безбедноста. Кои се најчестите креатори на таквите лажни вести и зошто тоа го прават всушност? Па вака, ние не можеме да лоцираме одговорност само на една страна, но она што е заедничко за сите е некаков интерес. Најчесто. Велам најчесто од причини што понекогаш дезинформациите, мисинформации или погрешни информации, како и да ги наречеме, понекогаш дури и несвесно се шират, бидејќи луѓето веруваат во работите во кои што сакаат да веруваат. Има истражувања кои што го потврдуваат тоа. Со студии кои што се правени на глобално ниво, се согледува дека практично граѓаните, без разлика на колку извори на информации се изложени, тие сепак ги избираат информациите кои што ним им одговараат и се на некој начин се преклопуваат со ставовите, вредностите, интересите или тој обем на информации кои што го имаат акумулирано за одредена тема. Така што ова е навистина проблем кој што се повеќе зазема замав и навистина треба да се реагира, да се најде начин како тоа да се реши. Околу креаторите, да се навратам на прашањето. Некои неодамнешни дискусии во рамки на истражување кои што се уште е во тек, што го спроведува Македонскиот институт за медиуми, во кои што се главно вклучени младите, укажува дека младите многу често мислат дека политичарите се креатори на таквите информации или дека некој настапува во нивно име. Не би сакала да генерализирам дека секој кој што е активен на политичката сцена го прави тоа, меѓутоа сепак се сомневаат во содржината што произлегува во име на политичарите, политичките партии, центри на моќ и така натаму. И постојат стравувања дека и врз тие политичари влијаат некакви извори, било да се внатре во државата или однадвор, кои што значат нели некакво ширање на одредени вистини, полувистини, манипулативни информации и така натаму. Како што споменав на почетокот, секој кој што има интерес, било да е можеби интерес за остварување на одреден профит, знаеме ние што се случува на некои од порталите, со кликањето на содржините практично се генерира профит, па така имаме често ситуации во кои што насловот зборува едно, текстот зборува сосема друго, па насловот ја извртува вистината, честопати и насловот и содржината заедно. И со тоа практично може да кажеме дека мотивите се тие кои што ја водат до некакво креирање на дезинформации. Секоја групација, поединец, некаков центар може да има одреден мотив и води кон продукција на такви наративи. Што прави државата во однос на тоа? Институциите, дали имат механизам да се справат со таквите дезинформации кои што ете видовме во претходното прашање дека може да предизвикаат и сериозни безбедносни последици, ризици за државата? Така, јас вашето прашање ќе го одговорам на два начини. Едниот е дека најпрво, лично, јас не гледам преголема улога на државата во смисла на адресирање на проблемот со дезинформации. Тоа е сепак нешто каде што повеќе треба да дојде до израз улогата на граѓанскиот сектор, на институциите, образовните институции, неформалното образование, медиумските организации, треба да е прашање и на саморегулација и така натаму, бидејќи доколку се остави тоа да биде централен проблем со кој што и да биде во центарот на вниманието на државните институции, постојат и одредени ризици кои што се потврдени не само да речеме во регионот, туку и на глобално ниво. Да не премине во цензура. Може да се премине во цензура, доколку, например, одредена државна институција процени дека одредена информација е дезинформација или одредена манипулација и практично да се лимитира на тој начин слободата на изразување и да се случи цензура, како што велите и вие. На кој начин, по која основа ќе проценат дека нешто е дезинформација? Што ако е само нешто што е дефинирано според некаков личен интерес, да не се загрози нечиј углед? Било да е тоа углед на поединец или на цела институција, така што тоа е многу ризичен терен и треба внимателно, премногу внимателно да се дискутира во врска со ова прашање.
Но во вториот дел од мојот одговор би сакала да посочам дека, нели, еве зборуваме за опасни појави од типот на загрозување на националната безбедност, ширење на говор на омраза, ширење на дискриминација по различни основи. Нашето секојдневие го потврдило тоа и тоа продолжува да биде случај. И да имаме дискриминаторно информирање или изнесување на такви информации на социјалните мрежи, тие да стигнуваат до преголема публика и тоа да предизвикува дури и криминал од омраза, например, кога станува збор за говор на омраза конкретно. Е, тука гледам место за институциите. Тука институциите треба да се први во адресирањето на овој проблем. Не велам дека не треба да постои меѓусекторска соработка, меѓутоа работите кои што се дефинирани во закон, а ако говорот на омраза е кривично дело и во кривичниот законник е дефиниран како таков, тогаш треба на вистина да се постапи како што треба. Тоа е веќе прашање на институција, типот на Министерството за внатрешни работи, во делот случаите Комисија за заштита од дискриминација и така натаму. Оно што исто така е многу важно кога станува збор за институциите е дека тие треба да бидат транспарентни, отчетни кон јавноста. Знаете од која причина? Многу често се случува да има простор недостиг на информации, вакуум во информирањето на јавноста и други актери, други чинители да го заземат тој простор. Кога јавноста и граѓаните се гладни за информации, особено кога е некакво кризно случување, во прашање. Тогаш тие по секоја цена настојуваат да најдат информации и сакаат да го пополнат тој простор. Од тука постојано се апелира институциите да бидат транспарентни, одговорни и навремено да настапат во јавноста. Нам не е познато дека институциите имаат своји хиерархии, начини на поставеност и многупати тоа е како еден вид самоправдување или оправданост зошто не излегуваат брзо во јавноста. Меѓутоа тоа не е доволно оправдано кога на пример, ке се случат дезинформациите. И исто, колегите новинари и новинарки, кога им требаат информации, каде да ги најдат? Кога има актуелно случување за кое што треба денеска да информираат публиката? Така, ако вестите му се во 6, а информацијата му стига во 6 и 15... Апсолутно, јас разбирам како им е во таква ситуација. Не можат лесно да најдат соговорници, не можат да ја информираат публиката навремено, а од нив се очекува да информираат во интерес на јавноста. И многу често, за жал, се случува тој простор да го заземаат и ликови, кои што, личности, кои што нема доволно компетентност да зборуваат и да интерпретираат одредени појави, па да ни се случува да циркулираат едни исти имиња во овој простор, во медиумскиот етер, или пак во виртуелниот свет на социјалните мрежи, и тие да пласираат некои своји гледишта кои што може би не се недоволно проверливи, недоволно аргументирани, а одреден дел од публиката да се да верува, или пак може би голем дел од публиката. На крај, еве последното прашање, кои се вашите препораки, затоа што еве спомнавте неколку примери, едно од тие, например, не можеме да ги контролираме и емисиите во живо што одат, знаеме дека дел од тие луѓе доаѓаат и со подготвени прашања, подготвени тези, кои што тие одат во етер, а немат простор веднаш да се реагира. Мислам, кога подставувам прашањето, чисто да видиме, кои се препораките за да се избориме со тие дезинформации кои што на некој начин и не можеме веднаш во моментов да ги контролираме. Мислам, контролираме, зборувам како медиум, и ако сега вие во ова интервју изнесете некоја лага, а ја неам простор веднаш да ја проверам таа, отиде во етер после ми да ја демантирам, колку ќе биде слушната до истата публика, дали ќе така, стигне. Така, јас апсолутно ве разбирам во однос на тој проблем, генерално како проблем кој што го имаат медиумите, но не сметам дека улогата на медиумите не може да биде малку поактивна и проактивна во таа смисла. Се случува се што да влезе во етер, се случувале такви проблеми во минатото, да имаме, дури во сегашноста, да имаме ситуации кога говор на омраза, например, ќе навлезе во медиумскиот етер, но за среќа има и позитивни примери во кои што водителите, тие новинарите кои што биле во студио, успеале да го спречат соговорникот да продолжи со таквата реторика, па дури и да упатат, да укажат на јавност
дека станува збор за нешто проблематично од таков вид. Може би не може нешто да се направи во моментот кога одредено лице ќе пренесе, меѓутоа тука пред се би укажала на потребата да се внимава кој е изборот на соговорникот. Дали е тој доволно компетентен во врска со таа тема? Дали може би зборува, може да зборува? Па дали понатаму во информирањето ќе најдеме начин како да го адресираме проблемот што се случил, анализирајќи ја може би емисијата или интервјуто како публика? Дали проверувајќи ги аргументите што се пласирани? Сметам дека аргументи, дека медиумите тука може да бидат доста активни и практично и самите да учествуваат во разобличувањето на говорот на омразата, што е еден дел од одговорот на вашето прашање. Јас гледам голема улога на професионалните медиуми во вас смисла, може да придонесат многу и тоа не само кога ќе се случат грешки во нивната редакција, во нивното студио, туку и грешки кога ќе се забележат во однос на информирањето генерално на повеќе медиуми или на неколку медиуми, па на тој начин да ги дефинираат темите кои што тие ќе ги адресираат со цел да превенираат таквите шпекулации, манипулативни информации да допрат до една поширока публика. Освен медиумите, тука има простори за граѓанскиот сектор, знаете дека има прилично активни граѓански организации кои што се занимаваат со овие прашања, работат на иницијативите за медиумска писменост, се зборува подолго време, се прават обиди да се инволвираат што е можно повеќе чинители, односно да се инволвираат средни, основни училишта, и да функционира тоа како модел, дава добри резултати, тие резултати не може секако да се видат преку ноќ, особено кога ќе се случи некаков проблем на кој што е изложен еден добар дел од популацијата. Знаеме и дека младите се доста подложни на дезинформација, меѓутоа и тие обиди секако треба да продолжат, бидејќи покажуваат резултати. Еве, јас лично сум била на терен низ неколку региони во државата, учествувајќи во одредено истражување, зборувајќи со младите кои што се повеќе на некој начин ги разбираат тие техники. Тие се скептични, покажуваат голема доза на скептичност кон и кон медиуми, особено кон онлайн медиуми кои што пласираат дезинформации или погрешни информации и така натаму, но сепак имаат да речеме техники да ги препознаваат таквите манипулации и во медиумите, односно онлайн медиумите и на социјалните мрежи. Значи скептичност постои, но истовремено постои и подготвеност да се препознае она што е погрешна информација. И она на што исто така сакам да укажам еве при крај на нашата дискусија е што не секогаш е така евидентно што е дезинформација, што е манипулација, што е погрешна информација. За жал, во денешно време сето тоа е спакувано во условно речено една убава форма, така што на вистина знае да биде тешко да се препознае што е дезинформација. И тука треба да се работи многу, да се покажат техниките, да се проверуваат изворите на информации, потеклото на тој извор, што пишувал одреден, еве ни зборовите на младите кои што самите беа прашани како ќе постапуваат за да препознаат што е дезинформација. Да провериме кој е тој што ја креира содржината. Дали има искуство специализиран и бекграунд да пишува на таа тема. Кои се избраните соговорници, колку се тие компетентни да зборуваат, како се известува во други медиуми, па како и во медиуми на глобално ниво, ако е тема која што, да речеме, е и глобална на одреден начин. Граѓански сектор, медиуми, неформалното образование, високообразовните установи, може да учествуваат во овие иницијативи, училиштата да преземаат мерки, има можности како тоа да се вгради во наставата, институциите да бидат транспарентни, очетни и да подржуваат работата на другите актери, чинители кои што придонесуваат во оваа сфера. А се што потенцијално би се презело како мерка зафат, од кој било актер да биде ставено на маса за дискусија, повеќе гласови, повеќе размислување за да се најде она што е рационално решение, како систематично да се пристапува на ваквите проблеми.